Рокот две недели им стои на располагање на граѓаните за да направат увид дали се запишани во избирачкиот список за предстојниот референдум, закажан за 30 септември. Според роковникот на активности, што веќе го објави Државната изборна комисија на својата веб страница, периодот во кој ќе може да се направи проверката е започната и ќе трае до полнок на 23 август. Увидот е необходен за гласачите да се уверат дека без проблеми можат да го остварат своето право да гласаат на референдумското изјаснување. Слично како и во изминатите изборни циклуси, увидот и овој пат ќе може да се направи во подрачните одделенија и канцеларии на Државната изборна комисија. Лицата кои се државјани на Република Македонија, а имаат подолг престој во странство, увидот во списокот и поднесување пријава за измена, дополнување или бришење на податоците ќе можат да го направат по електронски пат на интернет страницата на Државната изборна комисија. Секој граѓанин кој нема да се пронеде во списокот или пак неговите податоци не се совпаѓаат со актуелните, потребно е во истиот период што е определен за увид да поднесе барање за впишување на новите податоци. Според официјалните бројки што ги објави Државната изборна комисија од последните локални избори што се одржаа во октомври минатата година, во општина Кочани имаше запишано вкупно 33.280 граѓани со право на глас. Во Виница нивниот број изнесуваше 17.365, во Чешиново Облешево 5.704, а во Зрновци 2.628 гласачи.